Во триаголникот што се затвора помеѓу населбите Кратово, Пробиштип и Злетово, стари рударски центри во Македонија, се наоѓа селото Лесново, познато по вештите производители на воденичарски камења, чиј квалитет бил надалеку познат, како и по постоењето на богатиот манастир посветен на Архангелот Михајло и пустиножителот Гаврило. Но водениците веќе одамна престанаа да работат, а со тоа и воденичарските камења постепено ја изгубија својата улога и вредност. Меѓутоа, во непосредна близина на селото Лесново, по стрмите спили на длабоката клисура, сѐ уште постојат напуштени стари лагуми и пештери издлабени со рацете на човекот, кој низ вековите, сечејќи камен по камен, навлегувал длабоко во утробата на земјата. Иако овој занает е веќе наполно уништен и не претставува посебна стопанска дејност, тој наполно не е заборавен од лесновчани и од селаните од околните села, така што и денес, од време на време, може да ги чуеме ударите на чукот, како одзвонуваат во клисурата, обликувајќи воденичарски камен што ќе се врти со снагата на некој планински поток, мелејќи бело брашно. Ако славата на клесачите на воденичарски камења од селото Лесново веќе одамна е заборавена, името на селото од ден на ден станува сѐ попознато, не само во нашата земја, туку и подалеку од нејзините граници. Единствената причина за тоа е постоењето на манастирската црква, изградена на една зарамнета тераса во подножјето на планината Плавица, веднаш до старата селска населба. Меѓу манастирите во Источна Македонија, манастирот посветен на Архангелот Михајло и пустиножителот Гаврило завзема посебно место. Тој бил основан во 11-тиот век од пустиножителот Гаврило, кој што бил селанец од село Осиче Кривопаланечко. Во подоснежниот период, во 1341 година, деспотот Јован Оливер, господарот на Овчеполе и Лесново, дал средства за градење и живописување на новата црква. На онаа црква што денес ја имаме во целина сочувана. Според историски извори, основањето на манастирот на ова место го бараме во периодот на 11-тиот век, но од тоа време не се откриени никакви материјални траги. Се знае само дека постоела помала црква и секако зграда за конаците во која што живеело монашкото братство. но таа мала црква заедно со зградите била урната кога великиот војвода Јован Оливер, подоцнешниот деспот и господар на Овче Поле и Лесново, решил да изгради нова црква, која била завршена во 1341 година. Успонот на манастирот продолжил кога во 1347 година поранешната игуменија била издигната на степен на епископија и одредена од страна на српскиот цар Душан за седиште на новооснованата Злетовска епископија. На тој начин, Лесновскиот манастир станал и еден од најкрупните манастири земјовладетели во овој дел од Македонија. Основата на Лесновската црква има рамнокраг крст впишан во правоаголно пространство. Куполата е изградена врз четири јаки столба. Олтарската апсида од надворешната страна е шестострана. Во 1349 година кон црквата бил дограден отворен трем. Овој трем се разликува од црквата по тоа што на јужната и западната страна има два монументални влеза, два бифорни влеза, кои што и даваат посебна карактеристика на фасадите. Во горниот дел црквата завршува со купола, а исто така и додадениот трем. Гледани од далеку, овие две куполи даваат посебна игра на горните површини на овој интересен објект. Градењето на тремот секако се наложило поради тоа што просторот во црквата е тесен, па имало потреба од поголем простор, но уклопувањето на ова градежништво што го извеле веројатно истите мајстори покажува со колкава вештина и со колкаво знаење биле уклопени овие два објекта, така што денес тешко е да се разликува еден од друг. Во периодот на 17-тиот век, околу црквата биле изградени монашки келии и трпезарија. Денешните делумно зачувани конаци потекнуваат од 19-тиот век, кога манастирот бил поопстојно поправен. Меѓу најстарите згради, ѕидани во периодот заедно со црквата, се смета и високата одбрамбена кула, подоцна претворена во камбанарија. Имињата на градителите не се познати, но нема сомневање дека им припаѓале на талентираните мајстори градители, кои врз основа на извонредните познавања на технолошкиот процес успеале да изградат цврсти згради кои опстојуваат повеќе од шест векови. Префинетиот вкус и љубовта кон своите дела ја изразувале и на тој начин што ги украсувале, вешто редејќи ги циглите и камењата, како што е случај со високите осмострани куполи, богато профилираната апсида со два реда слепи ниши, арките над прозорците и бифорните влезови. При посетата на манастирската црква, нашето внимание посебно го привлекува извонредно сочуваниот живопис со кој се покриени сите површини во внатрешноста. На прв поглед се добива впечаток дека живописот настанал од раката на еден сликар. Меѓутоа, подеталната анализа распознава раце на повеќе зографи. Така, во главната црква, ѕидана и живописана во 1341 година, откриваме раце на четири мајстори, додека во припратата, неколку години подоцна, работел уште еден зограф. Имињата на зографите не беа познати сѐ до пред десетина години, кога беа откриени нивните потписи. Од потписот на главниот зограф, за жал, останал само првиот дел, додека вториот, во кој се наоѓало неговото име, бил уништен, така денес ни се познати само имињата на неговите помошници: зографот Севасто, кој се потпишал во посебен медаљон во пределот на цоклата на северниот ѕид, како и имињата на Михаил и Марко, потпишани исто така во медаљони на цоклата од југозападниот столб на црквата. Денес е тешко да се каже кој од овие зографи во кои партии на црквата работел. Но секако, анализирајќи го живописот во оваа црква, ни станува сосема јасно дека ги гледаме раците на четири посебни сликари. Тие се разликуваат како по цртежот, така и по колоритот. Непознатиот зограф, кого што го сметаме за главен зограф и предводник на тајфата, има извонредно прецизен и чист цртеж. Формите на неговите фигури не ги опкружува еднобојна линија, така што имаат одредена пластичност. Драпериите на скапоцените облеки, во кои што се облечени неговите фигури, се лесни и слободно паѓаат. Тој се покажува љубител на орнаментот, што го изработува со цизелерска вештина и умешност. Облеките тежат од богати украси. Со големо внимание, многу доследно ги украсува и предметите, мечовите, стрелите, лаковите и копјата, не пропуштајќи ниту еден детал. Основниот тон на лицата го исполнува со напоена маслинесто-зелена боја, а врз таквата основа моделира со тонови од светол окер, што на извесни места се лазурно дадени. Ореолите на позначајните светители, како што се Свети Архангел Михаил, Свети Димитрија, Света Богородица со Христа или на ктиторот Јован Оливер, се изведени со златен полимент. Ако ја прифатиме претпоставката дека непознатиот главен зограф ја сликал фигурата на Свети Георги, на чии што нозе се наоѓа неговиот потпис, тогаш стилската анализа ни овозможува да му ги припишеме и другите фигури и композициите изведени со истиот стил. Меѓу нив се ликовите на Архангелот Михаил, портретот на деспотот Јован Оливер, Свети Теодор Тирон, Свети Теодор Стратилат, светите врачи Кузман и Дамјан, цар Константин и царица Елена, Свети Петар и Павел, Свети Сава, Свети Симеон, Свети Димитриј, Свети Пантелејмон и Света Богородица со Христа, а од композициите Архангелот Михајло го спасува Цариград од сарацените, болните од краста, изгонувањето на демонот, композицијата Успението на Света Богородица и други. За разлика од творештвото на главниот лесновски Зограф, творештвото на другите не се наоѓа на истото уметничко рамниште, иако без секакво сомневање може да се каже дека и тројцата други Зографи припаѓаат меѓу талентираните творци од периодот на првата половина на 14-тиот век. Ако условно го врземе името на Севасто со творештвото на еден од Зографите, чии што цртеж и колорит јасно се издвојува меѓу другите, тогаш констатираме дека неговиот цртеж е помалу прецизен, а формите ги опкружува дебела црна линија, облеките делуваат потешко, а осветлувањата зафаќаат поголеми површини од драпериите и посебно на лицата на насликаните светители. Разгледувајќи ја композицијата Лазарево воскресение, се соочуваме со груба изокефалија на насликаните фигури. Инкарнатот на лицата е темен. Како основа му служи темно маслинеста зелена боја или само кафеава. Врз неа моделира со темни нијанси на светол окер, во кој се насетува присуството на румена боја. Моделирањето опфаќа само мал дел од лицето. Косата е темно кафеава, со дебели сиви или окер пасоми, силно осветлени со бела боја. На лицата на постарите фигури прави две паралелни, малу полукружни црвени брчки, додека на лицата од помладите фигури слика црвено размачкано петно. Тоновите на боите што ги употребува при сликањето се за неколку нијанси потемни од тие на првиот сликар. На овој Зограф му припаѓаат попрсјата на светителите насликани во кружниот простор над пандантифите, како и композициите Лазаревото воскресение, Предавството Јудино, Водењето на крстот и Качувањето на крстот. Третиот Зограф по своите можности е близу до претходниот. Неговите фигури, иако робусни, делуваат импресивно. Тој се служи со картони кои често се повторуваат под различни имиња на светители. Неговиот инкарнат е светол. За моделирање употребува зелена боја. На творештвото на овој Зограф му припаѓа повеќе од една петина од целокупниот сликан простор во црквата. Од неговата рака биле насликани композициите врзани со чудата Христови, лекувањето на слепиот, Христос ги изгонува трговците од храмот, Земи го одарот свој и оди си, Подбивањето со Христа и други. И последниот Зограф, да го наречеме Марко, по своите можности е близок до претходните двајца. Тој го слика просторот во тамбурот на куполата. Секако, најголемиот удел во сликањето му припаѓа на главниот мајстор. Тој ни се претставува како веќе наполно оформен сликар со вештина блиска на таа на најголемите зографи од крајот на 13-тиот и почетокот на 14-тиот век. Нему секако му биле познати остварувањата на зографите кои во Македонија од овој период оставија извонредни дела. Ликот на деспотот Оливер или групата монаси кои присуствуваат на погребот на Гаврило Лесновски јасно покажуваат какви биле неговите можности. Зборувајќи за архитектурата и живописот на Лесновската црква, не можеме а да не споменеме дека во нејзината внатрешност се сочувани неколку парчиња од некогашниот мебел. Тоа е една певница, која што секако потекнува од 14-тиот век, работена во инкрустација со коска. Покрај певницата наоѓаме и еден налоњ. Но секако најзначајно дело кое што настанало покасно е иконостасот работен од истата тајфа на мијачките копаничари, кои што во 1812 до 24 година го изработија иконостасот на црквата Свети Спас во Скопје. Овој иконостас, за разлика од иконостасот во Скопје и тој во Бигорскиот манастир, е значително покрупно работен, но и во него гледаме изворедно мајсторство на нашите мијачки копаничари. На иконостасот наоѓаме и неколку икони, меѓу кои, секако, најинтересна е иконата која што го прикажува житието на Гаврило Лесновски, работена во 1808 година. Излегувајќи од внатрешноста на црквата, лесно констатираме дека во тремот наоѓаме едно сликарство кое што се разликува од она што го видовме во црквата. Тоа се разликува по својот цртеж, по својот колорит и по темата на композициите што се насликани во неколкуте зони на зидовите на овој трем. Живописот во припратата бил изведен неколку години подоцна, односно во 1349 година. Авторот на овој живопис не ни е познат, иако во литературата постојат претпоставки дека би можел да го носи името Михаил, според еден зачуван потпис на мечот на архангелот Михаил. Анализирајќи го живописот во припратата, заклучуваме дека не можеме да го доведеме во врска со зографите кои работат во внатрешноста на црквата. Овој живопис, по својот квалитет, по репертоарот на иконографијата, по монументалните портрети на царот Душан и на деспотот Јован Оливер, како и на злетовските епископи, спаѓа меѓу најинтересните ансамбли не само во оваа црква, туку и во фрескосликарството од овој период во Македонија. Припратата на црквата ја разгледуваме посебно. Толку повеќе што таа содржи низа сложени мисли, што непознатиот зограф ги претворил во слики. Во кубето е насликан Пантократорот и веднаш под него пророците. Но она што претставува посебен интерес секако се сцените на учителството на црквените отци Василие Велики, Јован Златоуст, Григорие Назијански и Атанасие Велики. Сцените прикажуваат моменти кога свештениците, монаси и народот пијат од реките што извираат од под пултовите, на кои пишуваат спомнатите светители. Источниот дел од припратата во горните зони и е посветен на Света Богородица, живоносен извор, и на нејзините старозаветни праслики и символи. Во јужниот крак на крстот се насликани илустрациите на псалмите Давидови, прикажани на поетичен начин, со чудна визија во која се насликани фигури, плод на бујната фантазија на зографот. Заедно земени, зографите од Лесновската црква преку фреско живописот овозможуваат еден пресек на сликарството од периодот на 14-тиот век, времето кога во Македонија настануваат најзначајните творби на сликарите чии што дела стигнале до нас. Ќе биде чудно ако се каже дека овој терен сѐ уште е неиспитан. Затоа е и можно да се откријат нови објекти, меѓу нив и пештери, како што е новооткриената пештера во близината на манастирот, во која што се најдени фрагменти од фрески и натпис во кој се спомнува еден од лесновските епископи, чиј што гроб можеби се наоѓа во аголот на новооткриената пештера, која што сѐ уште не е достатно проучена.